Сојузот на гимнастички спортови на Македонија и годинава на посебна свеченост ги прогласи најуспешните екипи и поединци, тренери и спортски работници во годината која изминува. Во мотелот Слив крај Виница, на пригодна свеченост, Кочанскиот гимнастички клуб Кочани е високо рангиран, а неговите членови, тренери и спортски работници се најдоа меѓу наградените. Кочанската гимнастика се наоѓа во првите три најдобри клубови во државата. Како најуспешен машки клуб беше прогласен клубот за гимнастички спортови од Кочани. Јас бев прогласен за најуспешен машки тренер. Благој Каров беше прогласен за спортски работник со придонес во гимнастиката во Македонија. Да. Како државни прваци беа прогласени во категорија на јуниори Петар Каров, во категорија на помлади пионери беше прогласен за шампиона Антонио Јаношевиќ. Додека второ место во своите категории зедоа Ненад Атанасовски, Јана Николова, Димитри Спасов беше трети во својата категорија и Стојан Анастасов беше трет во својата категорија. Во екипна конкуренција се наоѓаме на второто место во државата, пред Битола. Мислам дека ова е успех, дека се движиме кон позитивен, нагорна линија. И меѓутоа ова, да, разликата е многу малку бодови. И мислам дека би можеле да бидеме секако и први во државата. А овие генерации кои што еве више почнуваат да излегуваат, секако мислам дека има перспектива. Со помош и, значи, на некои спонзори и на општината која што е наш голем поддржувач, се надеваме дека ќе направиме и поголем исчекор и на оние меѓународни натпревари, а ја секако и ќе ја подигнеме гимнастиката на повисоко ниво. Пред гимнастичарите на Кочани престои подготвителен период во Бугарија за настап на натпреварите кои ги очекуваат наредната година. За ова тренерот Колев истакнува.